Конструктивен и пријателски бил синоќешниот состанок на лидерите на коалицијата Вреди, тие се сѐ поблиску до договор за заеднички настап на локалните избори, што беше и најголемата пречка меѓу партнерите. Сепак, работните групи составени од претставници на партиите на владината Албанска коалиција ќе треба и понатаму да ги пеглаат разликите меѓу лидерот на Алијансата Таравари, од една страна, лидерите на Демократско движење Изет Меджити, на Беса Касами и на Алтернатива Зекирија Ибраими, од друга страна. Разговаравме за следните избори, за следните средби. Беше во сосема пријателски и колективен дух. Детално ќе разговараме за тоа во кои општини ќе одиме заедно. Така што ова беше уште една позитивна средба во духот на соработката. Апсолутно, ние сме заедно. Продолжуваме заеднички и останува да се разговара само за деталите и општините за тоа како ќе се поделат. Не се согласуваме на најдобар можен начин, но во секој политички субјект тоа се случува, и кај поединечни партии. Сличен став дека сите во коалицијата се заедно пред состанокот имаше и Таравари, кој всушност претходно бараше самостоен настап за локалните избори и имаше контакти со претставници од опозицијската ДУИ за нивна поддршка во одредени општини. Ова пак ги разлути Касами и Меджити, кои отворено побараа Таравари да се определи дали останува кај нив и со владата или пак ќе соработува со интегративците. Лидерот на Алијанса денеска коментираше дека немал средба лично со Ахмети. Катерина Нешкова, Сител телевизија.